За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Празник со кој се слави Воскресението Христово, затоа има централно место и најважен настан во учењето и во животот на Светата Црква. Христовата победа над смртта е победа која што Синот Божи ја извојува за целокупното човештво и за сиот свет во пресред на Великден и Великденските празници. Ке зборуваме за празникот, ке зборуваме за вистинските христијански вредности со отец Дејан Секуловски при храмот Свето Благовештение Прилеп. Добар ден, добре ми дојдовте. Добар ден, ви благодарам за поканата. Веднаш би започнале токму за празникот да воведеме еден увод во рамките на оваа наша емисија. Од какво значење е Великден за православните христијани, оче? Кои се вредностите кои не учи Великденскиот празник и Воскресението Христово? Великден е од најголемо значење за нас православните и посебно оваа последна седница е од најголемо значење, пред се заради тоа што нашиот Спасител Господ Исус Христос, откако се воплотил од Светиот Дух и Марија Дева, станал човек, пострадал заради нас и заради нашите гревови, преку Воскресението да не воведе во живот вечен. Тоа би било воведното излагање за Воскресението Христово. А што се однесува пак до оваа последна седница, може да кажем дека е наречена и страстна седница, затоа што црковнословенскиот збор страст значи некој да страда. Тоест, нашиот Спасител Господ Исус Христос дошол на земјата, пристапил, пострадал заради нас и заради нашето спасени и тие последни денови од неговиот земен живот тука на земјата, се битни за нас заради тоа што тие се последните денови од неговиот земен живот. Така да на светиот и велик четврток, велик е затоа што се случуваат тие последни искупителни жртви заради нашето спасение, се слави тајната вечера, миењето на нозете на апостолите, свештената молитва и предаството јудино. А како се случило тоа? Се случило така што од Господа било дадено заповед на апостолите да организираат последната пасхална вечера пред неговото страдање и по распетие и погребение, со тоа што се собрале во една куќа во горната одаја. И тој со својата скромност, исто како Адам, кога се погордеал и изгрешил во рајот, сега тој со својата скромност и трпеливост му ги измил нозете на апостолите и ја благословил тајната вечера и навестил дека некој ќе го предаде. А кога го запрашал светиот апостол Јован, кој е тој, тој тоа не го кажал јавно, плашејки се од импулсивноста на светиот апостол Петар, туку му шепнал на уво дека на оној што ќе му дадам едно парче леп, откако ќе го натопам, тоа е оној што ќе ме предаде. И ова е битно да го знаат православните верници од нашата општина, затоа што идат на богослужба, а не знаат што се слави. Значи, тогаш, после него се случува, Јуда го натопува лебот и со тоа го навестува предавањето на Спасителот на Израилците.
Полевот се вели дека сатаната влегол во Јуда, до тогаш тој се борел со ова поход, и тој отишол и го предал на првосвештениците израелски, еврејски, за 30 сребреници. Потоа, идат израелските првосвештеници, како што се вели во Нојкта, односно уште не било стемнето, со факели, а иделе во Нојкта, за да не ги види народот, плашејки со нивната реакција, затоа што го знаеле Господ Исуса Христа дека е праведен пророк, односно дека е вистински спасител на човечкиот род. Тоа го мислел народот за него. И се случило, влегуваат во Маслиновата гора и Јуда пристапува кон него, го целива Христа и со тоа, со целив го предава својот учител на евреите, на првосвештениците, кој од завист спрема него, односно од завист со тоа што тој направил огромни чуда, пред тоа го направил едно од најголемите чуда што не се случиле никогаш во еврејскиот народ, а тоа е чудото на воскресението Лазарово. И заради тоа тие се исплашиле од него, односно еврејскиот народ очекувал земен месија, тоа е месија кој цар, земен цар, кој ќе го расшири еврејското израелското царство на секаде низ светот. Откако го предаваат Господ Исуса Христа на првосвештениците на Ана и Кајафа, тие фактички го носат на суд, но тоа се слави на Велики Петок, на Свети Велики Петок. Излегува тој пред суд и неколку пати е удиран по образите, како што се вели во Светото Писмо, и со лажни обвинувања е обвинуван дека говорел хули и лаги со зборовите дека се нарекувал син Божи. Тогаш се вели дека првосвештеникот Кајафа го ја раскинал горната облека и извикал дека овој хули на Бога. И со тоа утрото го носат кај Понти Пилат, тоа значи го славиме на Велики Петок, и таму тие го предаваат да биде распнат. Но Понти Пилат одбива на тоа неколку пати и на крајот е фатен со зборовите дека доколку не го распне, тогаш не му е пријател на кесарот, т.е. на римскиот император, затоа што Христос се нарекувал дека е цар јудејски. Од тие зборови се исплашил Понти Пилат и немајки каде, односно каде да оди, тој го предава на мачење. И се случува, Христос е предаден на мачење и всушност го бијат војниците римски и го распнуваат, како што се вели, во третиот час. Односно, од честиот до деветтиот час се стемнува сето небо и се помрачува сонцето, а тоа е околу 12 часот на Велики Петок, и затоа верниците доаѓаат на тој ден, затоа што Христос е распнат, а подоцна веќе, кога ќе се свршат сите работи, односно тој самиот извикува на Велики Петок, се сврши, и со тоа го предава својот дух на Отецот. Битно е на овој ден да се спомни дека на распетието од неговата десна и лева страна имало двајца разбойници, на кои му ги прекршиле нозете, а пак имало некој римски војник, Лонгин, кој подоцна станува православен христијанин, откако ќе поверува и самиот извикува на распетието дека овој навистина бил син Божи, откако се затемнува сонцето и небото, и барајки јудејците од него, евреите,
да биде побрзо погубен, за да ја прослават Пасхата, а Пасхата ја славеле во чест на излегувањето на евреите од Египет, избавувањето од египетското робство, кое е опишено во Стариот Завет, го прободува со копје и всушност од десното ребро му излегува крв и вода. Крвта, всушност, е сведоштво со кое ние се причестуваме, нели телот и крвта Христови, а водата пак е сведоштво заради нашето крштевање, кое се крштеваме во името на Отецот, Синот и Светиот Дух. Исто така, горчливата напивка го представува вкусувањето на забранетиот плод. Значи, во тој момент Господ Исус Христос на Велики Петок одбива, нели, тој сунгер натопен во оцет, да го вкуси, и со тоа всушност го символизира праведниот Адам, кој го прифатил плодот, но сега Христос со својата богочовечка природа го одбива да го прифати овој плод. Шлаканиците пак ја објавуваат слободата на човекот, плукањето кое го, значи, плукањето со кое го плукале еврејските свештеници, нели, како што се вели, го бија и го плукаја, всушност ја означуваат нашето нечесно несување како луѓе, затоа што ние мислиме дека ние на овој свет чесно се несуваме. Трновиот венец е изгонување на клетвата од нас, а пак пурпурната облека всушност е она што ни ја враќа нас природата, односно нашиот вистински царски украс, како создадени од Бога. Клинците кои ги коваат во неговите раце всушност ги означуваат неподвижноста на нашиот крев, а пак крстот е всушност дрвото во рајот. Значи, овие се символиките на Велики Петок. Исто така е битно да не заборавиме да споменеме дека Христос, нашиот Спасител, е распнат на местото Черепница, каде што се предпоставува дека бил закопан Адам, првиот човек, и всушност со неговата крв и вода, кога истекува од неговото ребро, всушност го крштева првиот човек Адам и го избавува од првородниот грев. На Светата и Велика Сабота е битно да се спомене дека всушност тој ден, откако бил распнат и го предал својот дух на својот Отец, нашиот Спасител влегува во адот и таму проповеда и ги избавува првородителите Адам и Ева. Тоа е представено на една икона во која оди тековно се мисијата. Ги избавува и со тоа ги воведува заедно со разбойникот, како што се вели во рајот. Односно, со тоа тој ја завршува својата искупителна жртва заради нас и заради нашето спасение, а пак во недела, во 12 часот на полнок, се објавува Христовото воскресение и сите православни христијани всушност го објавуваат со зборовите Христос воскресе, на вистина воскресе. Луѓето кои ја почитуваат својата историја, ја почитуваат и својата религија, ги почитуваат и своите традиции. Утре, традиционално, домекинките ќе станат утрото да ги вапцаат великденските јајца. Ке може ли да ни ја кажете религиската символика на оваа вековна традиција? Значи, са Великден, не само кај нас, насекаде низ православните земји, постои еден обичај со кој се обојуваат варени јајца во различни бои. Но централно место треба да зазема јајцата што се обојени во црвена боја. Затоа што, како што се вели во преданието
од апостолите и од светите оци, и сведоштвото вистинско е тоа дека Марија Магдалина, која била една од оние блудници од кои Бог истерал 7 демони, како што е опишано во Светото Евангелие, откако нашиот Спасител Господ Исус Христос се вознесол на небесата и ги испратил апостолите да го проповедат Евангелието, исто така имало меѓу нив и овие некои благочестиви жени кои го проповедале Христовото воскресение. Па таа се осмелила веста за Христовото воскресение да ја објави токму на самиот римски император Тиберий. Бидејќи постојало некој обичај во тоа време да не се оди кај император, кај голем великодостојник со празни раце, Марија Магдалина со себе понела едно обично јајце. Го избрала јајцето од една причина како подарок, затоа што јајцето представува символ на живот, односно под кревката лушпа се наоѓа скриен од нашите очи животот кој што во одреден час ќе се ослободи во вид на малечко пиле. И кога пристапила пред императорот Тибери, сушност и кога почнала да му ја кажува радосната вест на Христовото воскресение, тој се насмеал со зборовите велејки: тоа е исто така невозможно како и твоето бело јајце да се претвори во црвено. И уште, значи, не ја завршила реченицата и мислата, тогаш во рацете на Марија Магдалина, како што го држала јајцето, тоа станало црвено. Од тогаш, православните христијани за спомен на овој настан, всушност, ги вапцуваат јајцата со црвена боја, која изразуваат верата во воскреснатиот Господ Исус Христос. Овие денови верувам дека голем број на верници ќе ги посетат црковните храмови. Како ќе се одвиваат богослужбите деновиве во оваа страдална седмица? Значи, богослужбите, како и неминатата година, предходната, пред таа година, ќе се одвиваат тековно, како што се одвивале како и секој година, односно за Велики четврток. Значи, имаме богослужба од 7 часот во сите храмови на Прилепското архиерејско наместништво, а од ручекта, после ручек, односно, ќе започнува од 5 часот. За Велики петок исто така ќе има богослужба од 7 часот, а после ручек ќе започнува од 17 часот. За Велика сабота тоа се служи и Света Василијава литургија, ќе започнува од 7:30 часот, а пак за воскресението Христово ќе се започнува од 12 часот со Света Божествена Златоустова литургија. А за втор ден, Великден, кој е наречен и Светол понеделник всушност, ќе се започнува со Света литургија од 7 часот, а вечерната ќе започнува од 5. И за Светол вторник исто така ќе се започнува од 7 часот утринската литургија, а вечерната ќе започнува од 17 часот. Како треба да се однесуваат верниците со оглед на препораките за и мерките кои што се препорачуваат поврзани со пандемијата? Значи, оваа година Господ не обдари со милост и со љубов, и сега ние самите треба да се запрашаме со ова искупителна жртва колку е нашата одговорност спрема оваа љубов Божја голема, а тоа е дека таа треба да биде неизменна, затоа што Господ и покрај оваа пандемија која треба да се одвива, значи, според пропишани протоколи на властите во нашата Република Македонија, треба да знаеме дека треба да ги почитуваме протоколите, а почитувајќи ги, треба да посведочиме сушност за љубовта Божија, затоа што и самиот наш Спасител Господ Исус Христос ни вели, односно при прошталната беседа со своите апостоли, му вели: станете да си одиме од овде. Сушност,
Тоа во духовна смисла значи дека христијаните треба да се издигнат со својот ум, барем во овие денови на страдалната седница, и од овој свет, над овој свет, на се што е распадливо и грешно над овој свет, трулежно и милливо, и за да можат подостинствено да се соединат со Христа, а со тоа и почитувајќи ги мерките за заштита своја, да го заштитат и ближниот, затоа што, како што рече нашиот, како што рекол нашиот Спасител Господ Исус Христос, дека пред се ние треба да го љубиме ближниот, затоа што тој ни посведочил дека единствено тоа може да го направиме со трпение и со љубов. Значи да не се осудуваме кој носи маска, кој не носи, но сепак да го сватиме ова време дека е допуштено по Божија промисла. И така да го прославиме Воскресението Христово. Ке се навратиме, зборувавме за утрешниот ден и за начинот како треба да постапат домакингите кога е во прашање одбележувањето и вапцувањето на великденските јајца. Рековте дека исклучиво црвената боја е таа која што треба да доминира, бидејќи тоа е великденскиот знак или она што со години и традиции се пренесувало. Но би сакала да ве прашам и за наредниот ден, бидејќи е составен дел од ова великденско празнување, а тоа е Велики петок, кој што има огромно значење во пресред на прославата на Великден. Зошто е важен овој ден? И верувам дека голем број на верници ќе ги посетат црковните храмови. Има ли некаков ред како сето тоа ќе се одвива со цел да се заштитиме и од пандемијата? Така. Значи, како што кажавне, за Велики петок ќе се одвиваат настаните во светите цркви по протокол пропишан за заштита од коронавирусот. Битното е за тоа да се кажи, како што реков ни предходно, дека овој свет и Велик петок е битен затоа што овде има традиција, односно вистинска православна традиција на православните христијани што живеат на ова подрачје, идат за Велики петок и, како што велат, ја целиваат плаштеницата. Но тие всушност го целиваат положението во гробот наш Спасител Господ Исус Христос и се молат за своје здравје, а и битното е тоа што на тие денови ќе има свештеник што ќе ги помазува со миро и ќе му ги дели цвекина и гранчиња кои после тоа се ги носат дома со радост, и наредниот ден веќе во саботата го прославуваат Воскресението Христово. Тоест, како што кажавме, овој ден е најбитен затоа што тој ден е распнат Христос заради нас и заради нашето спасение. Ке работат ли, ке бидат ли отворени црковните храмови цел ден во петокот? Ке има ли некакви протоколи за да може безбедно да православните христијани да го целиваат плаштот? Така. Значи, како што кажав, овој ден ќе биде одбележан со сите безбедносни мерки, пропишани според протоколите на за заштита од коронавирусот, и со тоа, значи, граѓаните ќе можат безбедно да дојдат да ја целиваат плаштеницата, да се помолат за своје здравје и достоинствено да го дочекаат Воскресението Христо. За Великден кризниот штаб најави дека нема да има рестриктивни мерки. Останува ли поканата верниците во саботата наспроти недела на денот на Христовото Воскресение да ги посетат храмовите и да останат на Светата Божествена литургија? Најбитно нешто во овој ден е што поголем број да дојдат луѓе да го прослават Воскресението Христово, затоа што тој ден е всушност нашата блага вест за спасението. Односно, нашиот Спасител Господ Исус Христос, откако се воплоти од Светиот Дух и Марија Дева, зеде на себе си обличие на човек,
беше во се исто со нас, освен во гревот. Се распна, воскресна, влезе во адот и како што се вели, кога адот го виде дека не може да го задржи оној што го создаде животот, го исфрли Христос, најтврдиот, а голем камен, и сето она што го ставил во својата утроба адот, воскреснал со нашиот Спасител Господ Исус Христос, и затоа овој ден е еден од најбитните денови на нашето битисување тука како луѓе. Јас би сакала сега да ве прашам, кои вредности, христијански вредности, човекови вредности се испреплетени во оваа седмица, со оглед на тоа што, говорејќи за оваа седмица во времето на Исус Христос, слушнав и љубов, и радост, но и лицемерие, вообразеност, егоизам, материализам, сето е, дали во оваа седмица се испреплетени сите човечки особини? Значи, затоа во оваа седмица, која е последна и е наречена страсна седмица, предходните седмици е все сушност еден вид спремање на човекот со пост. А тој пост произлегува од уште од рајот, кога човекот Адам бил создаден, а исто така и Ева, како круна на секое создание, како што се вели, и тогаш Господ комуницирал со Адам директно и му дал една заповед, послушание. Послушание за да стани вистински Бог по благодат. В сушност и тоа послушание тој го прекршил со тоа што кога му рекол да не јади од едно необично дрво, тоа не било необично дрво, туку битно било послушанието, дрвото за познавање на доброто и злото, тој прелажан од сатаната, каснал и вкусил од плодот, мислејки дека ќе стане полесно Бог по благодат, т.е. нема да го измени оној пат кој што му го пропишал Господ, како и денес што се случува, нели, со луѓето, сакаат полесно да живеат и не сакаат да го носат својот крст, оти секоја мака и тешкотија е крст кој мора да го носиш во животот. И откако сгрешил Адам, тогаш првпат се скрил. Ама првпат кон него пристапил Господ. Како и овој пат, кога од преголема љубов нашиот Спасител Господ Исус Христос се воплотил и станал Бог човек. Станал заради наше спасение. Таа е најбитната работа, значи од голема љубов. Љубовта е битна. И кога сгрешил Адам, Господ го повикал: Адаме, каде си? Значи тој прв пристапува кон него. Тој му рекол: Господи, тука сум, се скријав од тебе. И со тоа всушност се гледа дека тој се скрил за прв пат и вината подоцна ја префрла на таа што му била до него жена Ева, дека Господи, вели, жената што ми ја даде ти, таа ме натера да сгрешам и каснав од плодот. Наместо да се покае, тој всушност ја префрла вината на друг. Исто така ја прашува и Ева: Господи, и таа вели: Змијата што ја создаде ти, таа ме прелаже и сгрешив. Тоа се случило со овие двајца. И заради таа непослушност били избркани од рајот.
Но Господ Бог кој промислува и не го сака своето творение да страда, за разлика од човекот. Нели човекот со човек кога ќе му сгреши некој, тој човечки воден вели не, нека му биде простено, не сакам да комуницирам со него и така натаму. И сега да се замислиме ако тоа би се случило и со Господ, ако тој го оставил првиот човек Адам и Ева и сите други луѓе после идните генерации, и ако не дојдел и не се воплотел и не воскреснал, тогаш како би се спасил човечкиот род? Затоа и таа света 40-ница всушност е спремање, не само одрекување од телесно јадење, туку и од други духовни работи, односно оговарање, злоба, омраза и така натаму. И така, во оваа последна седница, принесувајќи го нашето тело, значи, колку што може човек да го спреми телесно и духовно, исповедувајќи се, да појдеме на воскресенската литургија, на полноќ, и да се соединиме со чесното и тело крв на нашиот Спасител Господ Исус Христос и со тоа да се обожиме со благодата Него. Ете, тоа е значењето на спасението на човекот и за тоа треба ние да живееме. Во пресред на најголемиот христијански празник ви посакувам здравие, вечно да го славиме велик ден и Христово воскресение во спокој и со радост на лицата. Благодарам што ни бевте гостин во убав ден со Радио Пела. Фала ви вас. Имајте убави празници.